Сите должници против кои е поведена постапка за наплата на определен долг имаат право да вложат приговор на застареност на тој долг, доколку сметаат дека се исполнети законските услови за тоа. Доколку не вложат приговор на застареност во текот на постапката, го губат правото истото да го сторат подоцна. Судот ќе донесе потврда за правосилност и извршност на судската одлука и таа одлука е предмет на присилно извршување пред извршител. Надлежниот извршител има право да наплати и извршни трошоци. Доколку сепак должникот смета дека е повредена постапката и дека не знал против него дека е поведена постапка за наплата на долг, може да бара укинување на потврдата за правосилност и извршност пред надлежниот суд. Доколку судот донесе одлука со која укинува потврдата за правосилност и извршност и ја укинува претходно донесената одлука, должникот може да бара противизвршување, со кое противизвршување ќе се ги наплати сите трошоци кои ги сторил во текот на постапката. Доколку пак во текот на извршувањето се сторени одредени неправилности, должникот има право да поднесе приговор на сторени неправилности пред председателот на судот. Председателот на судот со решение ќе одлучи дали се сторени некакви неправилности и истите ќе ги стави вон сила.